Натали Спасова е следната наша гостинка. Ке ја кажам добро утро и добре ни дојде. Интересен еден наслов на нов роман на оваа наша писателка, која вели не и верувај на баба ти. Што правиме што јас секогаш и верував на баба ми, но сигурно дека ова носи некоја друга порека, предпоставувам. Добро утро и добре ни дојде. Ке ми одговорите? Фала ви многу за поканата. Секако. Да, ние сме научени сите да ги слушаме бабите и треба да си ги слушаме секогаш постарите. Но носи порека некоја ова. Да, романот само испитува до која мера традицијата. И што носи, како треба да се... Интересно во секој случај, да, со оглед на тоа дека сме судирна генерација, нели? Да. Сузе, повели, многу убава тема, со задоволство ќе ве слушам како јас, сигурно дека и нашите гледачи. Дали ќе веруваме или нема или нема да веруваме на баба и на Натали. Така. Благодарам и од мене официјално едно добре дојде, Натали. Драго ми е што говориме за едно ново четиво, четврто поред во твојата писателска кариера. Инаку ти си и писател, и драматург, и режисер, и што ли уште не, ќе споделуваме уште какви се улоги имаш превземено последниве години, кои навистина животот во Прага, заедно со сопругот Виктор, каде пред 6 години се оцеливте, ви отвори едно ново поглавје во животот во кое непрестано се надминувате себе си и мене ми е особено драго што е така. Фала ти многу за убавите зборови. Навистина, 27 јануари, понеделник, 20 часот, кафе книжарница Буква е местото каде што сите љубители на книгата треба да знаете дека можете да си го имате како термин за промоција на Не и верувај на баба ти. Отворена покана имаме за сите гледачи, да? Секако, за сите љубители на книгите. Сите љубители на книгата. Четврто четиво, како што реков, 2 романи за деца и 1 за возрастни досега се позади тебе, нели? Да, така. Од кога почна со пишување? Почнав многу рано, почнав на 13 години. Првиот роман што го имам, Прва љубов во Розевата улица, е напишан на 13 години. Се случи сосема спонтано. Живеев додека бев во Скопје во населба Железара, во училиштето тогаш библиотеката беше доста скромна, не беше доволно добро опремена, да речем, а јас од мала премногу читав и немаше некои нови наслови, немаше нешто што ќе ја задоволи таа моја жет за читање во тој момент. И откако поминав ни се што беше за млади, литературата која остана достапна беше за доста постари веќе возрасти, кои што јас не можев да ги разберам на таа возраст. И еден ден седнав дома и почнав да пишувам за тоа што сакам да го прочитам. И испадна некој роман кој што го дадов на мајка ми да го прочитам и она ми рече дека нема да го прочита затоа што е многу пристрасна, него ќе ме упати кон луѓе или ќе го предаде на луѓе кои што се покомпетентни. Секоја чест. Браво. Браво. За да ми кажат дали тоа што сум го напишала е нешто добро или не. Во тој случај ја контактиравме професорката Јадранка Владова, која што предаваше детска книжевност во тој период. Нејзе се допадна романот, таа ме поддржа и со нејзина помош тој роман беше објавен и тоа некако ми даде кураж понатака низ животот. Да. Од оваа временска дистанца се навраќаш ли на она што е прво напишано? Си самокритична за она како си пишувала? Премногу. Имаше моменти некои... Па мојата прва и втора книга има некои 10 години разлика. Мислам дека со секоја година како што поминуваше, затоа што Прва љубов во Розевата улица доживеа некои 3 изданија, беше доста читана, беше едно време лектира за 7 оделение во училиштата по избор на професори и достигна некоја слава која што во тој момент на таа возраст ми стави премногу притисок и беше доста страшно да се напише нешто ново. Што ако новото не е доволно добро како старото? Што ако тоа што сум можела, еднаш сум напишала нешто и никогаш веќе нема да стигнам да напишам нешто толку добро. На таа возраст кога си доста млад беше многу стресно. Ама од денешна точка гледано кога ги препрочитувам сите мои книги, секогаш сметам дека можело да биде подобро. Мислам, никогаш нема да бидам, никогаш нема да прекинам да бидам самокритична. Се сложувам навистина. Има тука многу интересни загадки кои што секој читател уште кога ќе ја заврти задната корица, веднаш ќе го инспирира да го прочита ова четиво, но еве бидејќи 6 години реков сте во Прага заедно со Виктор, имаше ли време да изанализираш како функционираат луѓето во Прага во поглед на дружбата со книгата? Читаат ли повеќе чесите од нас? Па
Не знам, не можам да кажам со сигурност, нели, не сум експерт, немам некои статистики кои што би можела да ги видам. Она што можам да го кажам е дека се работи за многу голема разлика во публика. Сметам дека можеби процентот на луѓе кои што читаат во Македонија и во Прага е исто. Меѓутоа, Прага секако има многу поголемо население, така да кога ќе земеш процент на тоа население, имаш многу поголем број на читатели и секако книгата на тој јазик што ќе биде објавена доаѓа во допир со многу повеќе луѓе. Да. Вашата среќа заедно со сопругот е да вие паралелно работите и во Македонија, паралелно работите и во Прага. Значи 50% од она што го работите е овде, 50% е таму. Секоја чест за тоа како успевате, но ќе кажам дека ти си основач, една од основачите на театарот театарот во Прага и скоро театар во Скопје и дел од управниот одбор на двете здруженија. Како функционира овој театар? Многу тешко. Како и секоја уметност во светот. Тоа функционира на англиски јазик, така нели? Да, значи ние реализираме резиденции помеѓу Скоро театар и театар, што се уметнички резиденции, највеќе работиме со тоа, односно каниме артисти од Македонија кои што доаѓаат во Прага и работат со уметници кои што живеат во Прага и носиме уметници кои што живеат во Прага во Македонија, кои што соработуваат со артисти кои што живеат тука. Целиме кон тоа да се разминат искуства и различни начини на работа. Оно што го видовме во Прага, конкретно кога станува збор за драматургија, за глума, за режија, таму буквално факултетот на кој што мојот сопруг заврши, беше посебен смер каде што дојдовме во судир со многу различни култури, глумци, драматурзи и режисери, кои што доаѓаат од различни земји, од Јужна Кореја, од Перу, од Полска, од секаде. Сега секој човек носи нешто различно кога станува збор за уметност, носи нов принцип, носи нов начин на работа, нови вредности кои што се ценат таму. И сметавме дека е доста интересно да ги седнеш сите тие луѓе, да ги споделат сите тие работи, да видиш што ќе испадне. И продолжуваме да работиме со тоа. Значи различни луѓе, комбинираме различни уметности и различни уметници кои што носат нешто свое и на крајот финалниот продукт е доста уникатен. Секоја чест. Нешто што мене ми е особено интересно е дека твоите романи се преведувани и објавувани на украински, бугарски, српски и англиски јазик. Исто така, твои дела се објавувани во различни американски, ирански и англиски литературни списанија, а имаш и освоено неколку награди за твоите дела. Како да речеме втората награда за кратки приказни, ајде нешто друго ти спомени ми од она што јас го испуштив. Кога зборуваме за награди, мислам дека првата награда на Монологатон, тоа е фестивал за монолози во Прага на англиски јазик, мислам дека тоа беше нешто што ме бутна некако за прв пат да почнам да пишувам и сценарија и представи, текстови за изведување. До тогаш немав, до тогаш работев само со романи, тоа беше некаде првата година кога се преселивме во Прага, се уште беше ковид, се уште беше доста затворено се, беше еден од првите настани кога почнуваше ковид малце да попушта. И се пријавив сосема случајно, се пријавив со монолог од мојата претходна книга Запалка, кој што го преведов на англиски и аплицирав и ја освоив првата награда. Прв пат беше и првата соработка со мојот сопруг тогаш, затоа што тој го изведуваше монологот. И на истиот фестивал јас ја добив наградата за најдобро напишан монолог, он ја доби наградата за најдобар изведувач на монолог. И тоа беше првиот момент кај што седнав ми рековме, чекај, дај можеме ние заедно да соработуваме, да направиме. Ти глумиш, јас пишувам. И така започна пред да се оформат и двата театри и све, еден мал поттик беше тоа на се после тоа што се случи. Многу ми е драго што е така. И на еден примерок имаме денеска да подариме на еден гледач при крајот на разговорот, ќе повикаме да ни се вклучи најсрекниот, се разбира, ќе ја подариме Не и верувај на баба ти, а за сите останати кои што ќе сакаат да си ја набават, се разбира, можат поканети се да дојдат во понеделник во 20 часот во кафе книжарница Буква на промоција. На кој начин се дистрибуираат, продаваат, пласираат твоите книги? Како можат читателите да дојдат? Ми се чини дека од оној наш непосреден разговор пред да влеземе во студиото ми кажа дека ги нема физички да се продаваат тука, така нели? Зависи, затоа што за секој роман е различно. Прва љубов, сите мои романи прво може да се најдат на веб страницата на Скоро театар, може да се нарачаат од таму, може да се достават до било кој дом или да се подигнат од одредена локација, значи тоа се е објаснето на веб страната.
Не верувај на баба ти може да се најде само таму. Сега, затоа што ова е моето прво самостојно издание, моите претходни романи, кои што се преку други издавачки куќи, може да се најдат во книжарниците низ Скопје со кои што соработуваат тие издавачки куќи. Исто така да... На колку јазици вака имаш во план да биде преведена Не и верувај на баба ти? Јас се надевам на многу, ама никогаш не знаеме, нели? Така. До каде сме со чешкиот? Го усвоивте чешкиот или не ви користи многу за тоа што функционирате на англиски јазик таму? Да, разбираме чешки, да, не сме толку добри уште со зборање, меѓутоа да, функционираме на англиски, претежно и театарот и се што создаваме на англиски јазик, така да претежно користиме англиски. Така, одлично што го владеете. За Прага јас не сум ја посетила се уште Прага и многу ми е жал што не дошла се уште на ред во мојата листа на места кои би сакала да ги посетам. Велат дека е еден од најубавите градови во светот. Убава е, стварно е многу убава. За мене беше доста голем културен шок кога се преселив таму, ригорозноста на тоа како ти тече денот, како ја планираш неделата, како го планираш месецот. Ние сме топли луѓе, ние сме понаучени на спонтан начин на живење, да можеш да се јавиш на пријател, да излезете на кафе инстантно, да се видите вечер, да поминете на гости. Во Прага луѓето не се затворени, се дружат, меѓутоа све мора да биде според распоред. Ако сакаш некого да видиш на кафе, мораш да се најавиш 4-5 дена однапред, да го договорите, да биде ставен. Што до некаде носи некој многу помирен начин на живот, некој посталожен начин на живот, поиспланиран, меѓутоа од друга страна, за нас беше многу голем културен шок, затоа што некако станува монотонно, станува досадно, немаш спонтаност. Да. Има ли доста македонци? Има, да, има. Има голем број на македонци, генерално и балканци. Меѓутоа не би рекла дека е во некој топ 10, да речеме, земја каде што живеат највеќе наши луѓе надвор во странство. Така, што е она што го има во Македонија, го нема во Прага? Во Чешка? Топли денови и сонце. Прага е доста облачна. Сите оние видеа на Прага, од Прага што ги гледаме со сончеви денови, тоа се многу ретки денови. Така. Ајде се навратиме уште еднаш на Не и верувај на баба ти. Она што навистина секој ќе го испровоцира е текстот на задната корица. Вика: едно утро малолетната Анастасија исчезнува на пат кон своето училиште и додека сите новинари се во трка за подобро да ја покријат веста, овој роман ги следи приказните на 9 обични луѓе. И така натаму. Кој никогаш не ја сретнале Анастасија. Како дојде до идејата за ова сценарио, би го нарекла? Многу тешко прашање секогаш ми било како дојде до идејата, затоа што не го памтам никогаш точниот момент кога се родила идејата. Јас како човек кој исто така нешто пишувал во животот, сега малку сум во хибернација со пишувањето, нешто друго ми го окупира моето внимание. Секогаш кога сум почнувала да пишувам некој роман, никогаш не сум знаела што ќе се случува во текот на. Апсолутно тоа е препуштено на мојата фантазија. Дали и ти одиш по тој пат? Да, апсолутно. Кога ќе почнам да пишувам, не знам кон што ќе ме однесе тоа. Многу пати не ме носи никон ништо. Едноставно имаш некоја идеја, во моментот ја почнуваш, можеби нешто ќе се случи од тоа, можеби ќе остане, имам еден фолдер што се вика пишуванки. И таму стојат сите работи што никогаш сум ги почнала. Сите бубачки што ги брчат понекогаш, да. Нас ни јавуваат дека веќе имаме некој заинтересиран за овој 4ти поред роман на Натали Спасова. Ајде да видиме кому ќе му се посреќи ова утро. Добро утро. Добро утро, Сузе. Добро утро, тетка Роска. Среќна нова стара година, Божек и сите празници да сте ни здрава жива. Добро нашла. Одмрли. Да, малку паузирав, ама ми не достигавте сите многу. Да, и вие мене. Да. А сега да ја поздравам многу гостинката и многу ми е мило вакви луѓе кои слушам од мојата снука на 9 години извади книга. Браво. 35 песни. Така. И сега јас ја читам оваа книга заедно за Скопје. Дојдов до 40 страна, ама повише се за земју трето.
Сега очекувам натака да читам нешто друго. Еве, не и верувај на баба ти ќе ја читате сега. Тоа, Така? ја и верував многу на мојата баба. Добре. Она ми Одлично. викаше вака, сине, направи торта и да го сгрешиш, ние ќе го изедеме. Ама кој ќе отидеш кај момчето, се крвата да не се срамиш. Така ме учеше мојата баба. Браво, ви Бог да благодарам ја многу прости. да сте ни здрава, жива, Бог да ја Срце прости, мое. еве ја споменавме Неизе, бидете ми поздравена. Книгата ве чека од денеска па натаму кога сте во можност да си ја подигнете од нашите простори. Еве кога вие споменавте вашата баба, и јас ќе ја споменам мојата баба. Мојата баба викаше: "Немој да се лажеш да остариш, многу е грда староста." И кога и да ја прашаше некој колку години има, таа секогаш велеше 59, ни една година повеќе од 59. Ми се допаѓа тоа. Има ли мудри баби и во Чешка како кај нас, баби кои што имаат кријатеве вакви големи животни мудрости, дури и кога жените во нашиве поднебја немале можност ниту да напредуваат, да создаваат кариера, да работат и така натаму? Секако, секако. Сметам дека сите луѓе се мудри на еден или на друг начин. Секако дека постарите луѓе ќе бидат помудри затоа што преживеале повеќе од нас и имаат многу повеќе искуства. Меѓутоа тоа не значи дека се апсолутно најмудри. Нели сите луѓе грешат, нема човек кој што не направил грешки или кој што сите размислувања му се точни и вистинити. Така да тоа што го збори книгата е дека не верувај на баба ти во смисла дека не е тоа апсолутната вистина која што ќе ти ја каже баба ти. Следи го низиното искуство, секое искуство што ќе го слушнеш е корисно за тебе, меѓутоа не е апсолутната вистина. Така е. Ние ќе им оставиме да откриваат на читателите, никакви детали плюс-минус нема да им откриеме. Јас навистина ќе посакам оваа 2025 која туку што ја раситнивме да ви биде многу успешна. И тебе пред се, заедно со сопругот еве имате соработки, еден куп, имате проекти, да дојдат уште многу уметници таму, да ја ширите таа ваша убава креативна енергија за се она што најдобро знаете да го правите и посакувам многу присутни на промоцијата во понеделник. Ти благодарам многу. Ти благодарам и јас многу за гостувањето. Еве промовиравме уште едно ново четиво на македонски јазик. Можеби до следното гостување на Натали ќе биде преведено уште на 3-4 јазици. Посакувам да биде така.